Кинескиот зид е најголемата градба на светот. Кинескиот зид или Големиот зид е многу повеќе од само еден обичен зид. Изградбата започнала во седмиот век пред нашата ера, а најголемиот дел од она што го гледаме денес е изграден во времето на династијата Минг. Го изградиле со цел да се заштити кинеската империја од инвазиите на номадските племиња од север. Меѓу сите големи градби на светот, Кинескиот зид е далеку најголем. Просечната висина е 10 метри, а ширината е 9 метри. Постојано се откриваат нови делови, затоа точната должина не може да се утврди. Сепак се проценува дека вкупната должина на овој зид е повеќе од 21.000 километри. 10 милиони туристи секоја година го посетуваат ова познато туристичко место. Најпосетени се деловите на зидот во близина на градот Пекинг. Од 1987 година зидот е под заштита на УНЕСКО, а во 2007 година е вброен меѓу седумте нови светски чуда.